Počitovani prisutni, Blažo Bojef je roden u 1958. godina u Kavadarci. Rudarsko-geološki fakultet go završil u Belgrad u 1980. godina, kada što bi završili postdiplomskite studiji u 1982. godina. Za pomlad asistent na Rudarsko-geološki fakultet vo Štip bil izbran u 81. godina, a za asistent u 83. До 1986 година работел како инженер-геолог во рудникот Фени, во Кавадарци, каде што бил и директор за развој во самиот рудник. Докторската дисертација ја одбранил во 1988 година на Рударско-геолошкиот факултет во Штип. Додека работел на својот докторат, тој поминал неколку студиски престои во Москва на Институтот за геохемија и минералогија при Академијата на Руската Федерација, каде што ги извршили најважните лабораториски испитувања. Во периодот 1990 до 2000-та имал неколку кратки постдокторски усовршувања на Институтот Макс Планк во Майнц, Германија, на Оделот за геохемија и космохемија. За доцент бил избран во 1989 година, па потоа вонреден професор и за редовен професор 1998 година. Професорот Боев бил продекан на Рударско-геолошкиот факултет во Штип, бил декан на Рударско-геолошкиот факултет, проректор на Државниот универзитет Гоце Делчев во Штип и во моментов е ректор на новиот Државен универзитет Гоце Делчев од 2015 година. Научно-истражувачката работа на професорот Боев се протега во три комплементарни научни области: петрологија, минералогија и геохемија на животната средина. Резултатите од научните истражувања на професор Боев вклучуваат голем број на научни публикации, цитирани во разни бази на податоци. Една од најважните научно-истражувачки активности на професор Боев е неговото учество во мултипроектот Лорекс, кој што произлегува од Лорандит експеримент, првите слогови, чија главна цел е откривање на соларните неутрина со помош на изотопот на оловото 205 во минералот лорандит од лежиштето Алшар. Како еден од водечките експерти во геологијата на пошироката област и самото лежиште Алшар, кое во минералогијата представува редкост од светско значење, професорот Боев дал огромен придонес во активностите на овој голем меѓународен научен потфат, во кој учествувале и натаму учествуваат научните гиганти како што се институциите Аргон од САД, GSI Дармштат од Германија, РИКЕН од Јапонија. Новите сознанија за генезата на локалитетот Алшар, дотогаш непознати информации за минералогијата, петрологијата, геохемијата и геохронологијата на вулканските карпи на оваа област, како и податоците за степенот на ерозија на оваа област, до кој дошол професорот Боев заедно со неговите соработници, овозможија продолжување на Лорекс проектот и придонесоа кон тоа една од завршите фази на проектот да се финансира од Австрискиот фонд за наука. На проблемот на минералогијата на наоѓалиштата во Република Македонија, професор Боев работел во текот на својата кариера и објавил голем број на трудови и три монографии. Петролошките истражувања на кенозоиските, калкоалкалните и алкалните вулкански карпи на подрачјето на Република Македонија и соседните области, кои професор Боев ги изведува со соработници од нашиот регион, дадоа голем придонес кон познавањето на кенозоиските геодинамички настани во просторот на Југоисточна Европа, а некои од трудовите се објавени во најпрестижните списанија на полето на петрологијата, например Journal of Petrology и така натаму. Професорот Боев посветил посебно време на проучувањето на фиолитските карпи, кои представуваат остатоци од океанската литосфера на дневниот океан Тетис. Во рамките на овие истражувања изработени се две докторски дисертации. Во научната работа на професорот Боев значено место заземаат истражувањата од областта на геохемијата на животната средина. Тој е лично заслужен за воведувањето на оваа специјалност во корпусот на геолошки геонауки во Република Македонија. Професор Боев работа со извонредна посветеност,
на врската помеѓу истражувањето и експлоатацијата на минералните суровини и проблемите на животната средина. Во овие истражувања вниманието е посветено на дистрибуцијата на тешки и токсични метали во различни геохемиски средини, вода, почва, жив свет и така натаму. Како резултат на овие истражувања, објавени се бројни публикации, некои од нив и во многу реномирани списанија, на пример Environmental Earth Sciences, Radiation Protection, Dosimeter и така натаму. Професорот Боев активно учествувал во создавањето на образовната и научната средина на Рударско-геолошкиот факултет во Штип. Тој ја основал катедрата за петрологија, минералогија и геохемија при одделот за геологија и иницирал поведување на пофлексибилни и модуларни курикулуми. Во основањето на подоцнежното профилирање на Државниот универзитет Гоце Делчев во Штип, професорот Боев одиграл огромна улога. Како проректор, тој започнал бројни иницијативи за зајакнување на научниот потенцијал на универзитетот и продолжил да го прави тоа и од позицијата на ректор во која што во моментов се наоѓа. Покрај својот матичен универзитет, професорот Боев бил активен и во други високообразовни институции. Како еден од незините творци на програмата интердисциплинарни студии во областа на инженерството на животната средина на Машинскиот факултет во Скопје, изведувал настава по предметот геохемија на животната средина. Покрај тоа бил ангажиран и на Природно-математичкиот факултет во Скопје на групата хемија и на групата географија на истиот факултет. Многу е важно ангажирањето на професор Боев во креирањето на докторски студии на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, во кои се инкорпорирани стандарди на европската пракса во однос на квалитетот и третиот циклус на студии, Како афирмиран наставник, тој исто така се грижел за создавање на млади научници. Под негово менторство докторирале тројца наставници на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Професор Боев објавил 6 учебника. Професорот Блажо Боев има постигнато одлични резултати и во изградбата на научно-истражувачките капацитети на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Меѓу другото, тие вклучуваат и создавање на научен фонд за подршка на индивидуалните истражувања. Покрај тоа, со неговиот личен напор и се опремени и 3 модерни лаборатории, лабораторијата за ICP AES, лабораторијата за ICP-MS и лабораторијата за електронска микроанализа. Професорот Боев учествувал во реализација на 14 национални, билатерални и меѓународни проекти. Би можело според тоа да се заклучи дека професорот Блажо Боев е афирмиран научник со меѓународно реномирани и релевантни научно-истражувачки резултати и универзитетски професор со силна мотивација за иновирање на наставниот процес. Најважните достигнувања во кариерата на професорот Боев може да се сумираат во следното. Тој е еден од најдобрите истражувачи од областа на геонауката во Република Македонија и неговиот научен опус е високо конкурентен во нашиот регион и јасно препознатлив на европско ниво. Неговите научни резултати се рамноправни и споредливи со резултатите на сите членови на академиите од југоисточна Европа од областа на геологијата. МАНУ е една од ретките национални академии кои до неодамна немаше ниту еден член од областа на геонауките. Ова е уште поважно ако се знае дека подрачјето на Република Македонија има многу сложена геолошка градба, што представува значен потенцијал за македонската држава. Со изборот на професорот Блажо Боев за дописен член, МАНУ го зголеми својот потенцијал за создавање на мултидисциплинарни тимови кои би можеле компетентно да одат по потрага по нови наоѓалишта на минерали. Важна е и повеќе кратно докажаната способност на професорот Боев за воспоставување и одржување на научна соработка во регионот на Западен Балкан. Тој е можеби и единствената личност од геонауките која од самиот распад на Југославија има непрекината и многу продуктивна соработка со колегите од сите поранешни републики на некогашната заедничка држава.